Јас сум влезен рибар како професионални од 1971 година, 21 година работев во Југославија. После тоа се разболев, кога почнавме да се делиме со Југославија, тоа ми падна баш болеста и во Белград се оперирав од желудецот, карцином, како го викат тоа. И таму се оперирав. Тогаш престанавте со риболов? Не престанав, малце ми даде полесна работа. Овдека ме реден малце чувар, малце некој пат ќе одев, плашки ловев, не едно друго. И колку да, ама после ми наредија докториве да не сме да одам. Чичко Наум еден од најстарите и најпознатите струшки рибари. Неговиот дом е рибарска куќа. Но, една топла летна ноќ, работите се менуваат за човекот кому рибарството и езерото, дури и сега во пензија, му се најголемата љубов. Жена ме вика, викат некој. Излегов, гледам светло. Кој е, реков ја? Полиција. Мислев дека децава некој се играт, мајта. Како бе полиција, викам, гледам светло. Излези полиција. Станавме сите, отворив ја. Излегов онде. Шо е, викам, работава? Претрес за дрога. Шо збориш, викам? Шо ти е бе тебе? Како изгледа? Инспекторот и го отворивме овдека, полно беше со полиција. Дворов полн беше со полиција, со автомати. Бараа дрога. Претресот бил за дрога, но пленот бил смрзната риба и нешто што претставувало целиот живот на Чичко Наум, неговите рибарски мрежи. Од дрога не најдоа ништо. Слезе долу по фрижидерите, најде неколку смрзнати крапчиња и 2 кила белвичиња. Му се види многу огромно мрежи. Огромно мрежи, 172 комбиња. Наполнија, едно го наполнија, после не му втасвеше, отидоа, друго зедоа. Мрежите ви ги земаа? Сите. Што поставјаше овдека мрежи, сите ги зедоа. Што им велевте, што им? Јас и плачев џабе, ништо не вредеше, инспекторот беше наклонет, така наштелован, да ми се одзе све од овде. Да не поставјат ништо дома. И така, не можевме што да правиме, ја плачи, други, не знаевме кој крај да го фатиме. Ние не знаевме што се дешава, слушавме, ама не знаеме ништо. Со луѓево, сите познати ми се, и тие полицајците што беа, сите ги знаеме. Што е работа, мои луѓе, што се дешава? Ја не знаев што е случено, дали им е фатено дрога. Ја разбрав веќе во полиција уте дрога фатена. Ко дојде детево, ништо не знаев што се дешава. Ја не знаев што се дешава. И се раздена све овдека. Влезе во подрумот, отвори фрижидерот, најде крапчиња мали. Може не вредет ни 200 денари све. И тие си беа и купени, имавме визита. И за визита си ги купиме и остане. И за јадење, и нема што се овие, ле, за јадење. Се распули по мреживе. И звона на телефон негде пред сите. Се јави негдека пред сите и прашуваше негдека, не знаеме каде. Рече, имаат мрежи овдека, вака и вака, и тој од таде му рече на телефонот пред сите тука. Дали се суви? Суви се мрежи. Ако се суви, му рече, немаш право да му иземаш. И замина негде пак. И ко се врати после, дојде како налутен малу. Ќе иземам мреживе. Кои мрежи ќе ги земеш, ме, ле? Шо се? Зошто ги земеш мрежите? Зошто ги земаш мрежите? Бараш дрога, ти си доен за дрога, не си доен за мрежи, му ле се. Мрежите се лично од татка ми, зашто да ги земеш, му ле? Пошто и куќава беше на татка ми, а претресот беше на мене. Значи, фактички тие по мене дојде. Од тој ден почнува Голготата, вели по шокот, прво се борел со срамот. Ни се јави дека дали е стварно со дрогата кај вас погодено ова работа. Почна луѓето да ни се така диве тоа, онака, дека ние куќата наша се најде со таа работа. А ние не го направивме. Чисти сме ко солза. Но на стариот рибар многу потешко му паѓа загубата на мрежите или целиот негов живот, како што вели тој. Па плачев, не да не плачев, него уште плачам. Една кофа солзи имам проранато. Не може, не може, не може никако да се заборава умот. Едино само в лудница може да појде. Наум почнува борба со судовите, засега неуспешна. Успева да докаже дека запленетата риба е купена со фискална сметка. За мрежите носи потврда од јавното претпријатие во кое работел со децении, дека мрежите се негови и дека сите рибари во тоа време кои работеле во претпријатието имале свој алат, за што фирмата им плаќала надоместок. Побаравме потврда, ето е и поставиот потврдата дека имам, дека работевме сите 50 членови. Некои умре и побргу, некои нови влегоа. 50 членови што бевме сите, работевме со приватни наши работи, ни даве некој процент поскап на рибата, а ни рекве: „Купувајте си што сакате, одејте, снајдете се, купете си.“ Значи, мрежите сами ги набавувате? Сами во Грција, не, исклучиво во Грција. Солун или Илерин. Немаше овдека во Охрид ни продавница, ни ништо. Но бадијала, работата стасува и до апелациониот суд. Но мрежите вредни околу 30.000 евра кои Наум ги купувал со години и години, не му се враќаат. Образложението е дека е прекршен законот за рибарство, иако Наум не лови повеќе од 10 години поради операција од карцином и нарушено здравје. Сега сум пензионер од 1999-та. И рачунај се од тогаш, од кога сум излезе на пензија, сега дојде пред година дена да ми се земат сите мрежи, што ги чував како очи. Заш рачунав дека имам внуко и имам син, дека утре заутре езерото ќе се пуштит, можда ќе му се употребит нешто. Ја не бев, ако знаев да ќе ми се одземе, ќе и продаде. Мене ме моле овде да продавам мрежи колку сакам. Јас сум, на пример, од 15 години влезен рибар. Од 15 години влегов рибар, на 15. Значи, заедно работавме двајцата, кога се разболе тој, останав сам. Сега влезе и син ми рибар. Сега немаме мрежи. Сега наново купуваме мрежи, ја и син ми. Задолжени сме до гуша да купиме мрежи да работиме. Значи, цел живот што сме робовале, цел живот, ми е во тие мрежи. Ние друго немаме работа. 10 години сме без работа. Живееме со една пензија негова. 10 години, две деца имам машки, едното е женато и внуче имам, и другиот е помал, учеше. Значи, тој не рани. 10 години сме, ни еден во куќава не е запослен. И сега ми прави таква штета. Нема тлезе поче. Разочаран од судовите, Наум сепак решава да ја продолжи борбата за правда. Случајот го пријавува во Транспарентност Интернешнл. Првичните наоди се потенцијални повреди на законот, но и апсурд во македонските закони. Претресот бил за дрога, а не за мрежи. Смеела ли полицијата да ги одземе? Мрежите биле во подруми суви, за рибите имало фискална сметка, а и количината била мала, а Наум не бил фатен како врши кривично дело со мрежите, односно неовластено ловење на риба. А тука и апсурдниот закон со кој е забрането поседување и купување мрежи, доколку не сте концесионер, а е дозволено продавање. Но како да продадеш нешто што не смееш да го имаш, а си го стекнал и за кое си работел целиот живот? Транспарентност нотираа дека законодавецот направил пропуст кога го менувал овој закон. Наум го оставивме крај езерото, она езеро во кое е влюбен цел живот и поради кое станал рибар, исто како неговиот татко, неговиот дедо и сега неговите деца, оние на кои сака да им ги остави своите мрежи во наследство. Затоа, вели Наум, борбата со институциите продолжува. Ја да ти кажа, сегде ќе ода, ако не може да ме коштат повеќе од 30.000 евра. Сегде ќе ода и меѓународен суд и сегде ќе ода. Не оставам тие мрежи да ми ги изгорет.